Американскиот државен секретар Џон Кери беше во посета на Пакистан. На средбите со пакистанскиот државен врв во Исламабад, тој ги пофали владините воени операции против терористичките организации. По средбата со советникот за национална безбедност на Пакистан Сартач Азиз, Кери рече дека операциите во областа Северен Вазиристан дале значителни резултати, но дека терористичките организации сѐ уште претставуваат голема закана. Тој исто така изрази загриженост за неодамнешните насилства на границата со Индија, повикувајќи на обновување на напорите за мирно решение на проблемот меѓу двете земји. Исто така во Пакистан, стотици демонстранти од племенската област Хибер излегоа на протест во градот Пешавар со барање владата да им го врати одземениот имот. Тие палеа автомобилски гуми пред Управата за развој во Пешавар, која го експроприраше земјиштето поради нови проекти. Демонстрантите велат дека тие се сопственици на имотот и оти земјиштето не им било платено. Во Националниот музеј за ликовна уметност на Киргистан во Бишкек се одржува изложба на победниците на конкурсот за најдобра новинарска фотографија во светот World Press Photo. Наградените фотографии се избрани од жири комисија составена од фотографи и уредници на фотографија од целиот свет.